Студентскиот парламент при Универзитетот Гоце Делчев на Бруцошкиот ден денеска одржа трибина на тема „Предности на европскиот кредит трансфер систем“. Присутните студенти имаа можност да се запознаат со начинот на кој функционира европскиот кредит трансфер систем и како тој се применува на Универзитетот Гоце Делчев. Трибината се одржа во просториите на Економскиот факултет. Значи, бруцошите мора да се запознаат со тоа што го студираат. Со самото запишување наидуваат, како што и ние наидавме, наидуваат и тие на големи проблеми на системот на студирање. Ние како студентски парламент решивме да им поможеме со тоа што минатата година присуствувавме на обуки и семинари за Еврокредит трансфер систем, па сега нашето знаење да го приложиме и пред бруцошите. Денот на бруцошите се одбележува на сите европски универзитети, а се става акцент на оние што првпат седнуваат во академските столчиња. Бруцошкиот ден завршува со заедничка забава на која ќе се дружат сите студенти, а СПУГД им посака среќен почеток.